Минути за културата. Во Музеот на Македонија отворена експозицијата „Хералдиката на Македонија“. Моника Јовановска беше таму. Реконструкција на символи од знамиња, грбови, хералдика аплицирана на предмети и малку, но сепак оригинални делови, беа дел од поставката во Музеот на Македонија, со што воедно беше отворена експозицијата „Хералдиката во нашата држава“. Изложбата е реализирана во научна и стручна консултација со Македонското хералдичко здружение, а претседателот Јован Јоновски е заслужен за научниот концепт на поставката. Да се вратиме на нешто што е битно. Значи, не враќање временски нужно, иако, нели, претставува временски, но враќање на символите, како дел од самиот идентитет. Сѐ она што е најдено, сѐ она што е репрезентативно, ќе биде претставено. Голем дел од активностите за подготвување на оваа изложба покрај Македонското хералдичко здружение се одвиваа во соработка и поддршка со Музеот на Македонија. Правиме два амбиенти, кај неолитскиот дел и кај железното време со Пајонската свештеничка, со што сакаме да илустрираме каква треба да биде поставката, значи, презентирана на начин кој што може да го разбере пошироката публика. Грбовите на Македонија се присутни во европските грбовници, каде што се застапени рамо до рамо со грбовите на другите европски земји. Во Македонија малку се посветува внимание на хералдиката, но Јоновски смета дека трите изданија на весникот „Грбовите на Македонија“ ќе ги поттикнат луѓето да почнат да се занимаваат и да истражуваат за сопствената историја.